Од областта на противпожарната заштита имаме два проекти кои што се поврзани со финансиска директна помош. Тоа е едниот проект е за реконструкција на зградата на противпожарната единица во Општина Битола со надградба, со овозможување на услови за и подобро функционирање и подобро работење на пожарникарите. Вредноста на овај проект, реконструкција значи на зградата на противпожарната единица, изнесува 12 милиони денари. Вториот дел од помошта за подобро функционирање на противпожарната единица во Битола е купување на опрема за функционирање на таа единица во вредност од 12 милиони и 300 илјади денари. Исто така ќе опфатиме и трет сегмент, каде што ќе го протежираме и ќе го помагаме доброволното противпожарникарство ангажирање со ангажирање на доброволци кои што ќе бидат обучени за во случај на нарочито на шумски пожари, да имаме помош и од наши граѓани кои што сакаат да помогнат.